И здраво мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници и добро дојдовте во денешното видео каде што денеска ќе објасниме како се прави дайвро или попросто кажа на нашите простори како мечкин скок. Па да започнеме. За да го знаете овој трик е потребно да го знаете ролот. Кој се прашува што зборам јас? Ќе ставам во дескрипција линк од видеото или тука негде за да кликнете и за да отидете на тоа видео. Не се надевам дека многу ќе сватите тоа видео бидејќи тоа е старо и многу слабо се слуша, така да слушајте ме внимателно и продолжете со гледање на овој туторијал. Треба да напоменеме дека dive ролот е сличен со ролот. Разликата е во тоа што ролот се прави при слетување, а dive ролот при одразување. Последниот чекор е ист како ролот. Имаме најпрво амортизирање со рацете, па потоа тркалање од рамо до спротивниот кол. Битна улога има и главата. Не треба погледот да ви биде во гради. Бидејќи ќе се најдете во ротација и ќе влезете во фронт флип или познато како салто на напред, а ние тоа не го посакуваме. Затоа погледот нека ви биде цело време на напред или да речеме во рацете. Од кога слетувате, со рацете главата и погледот треба да ви биде ист како и во ролот. Амортизацијата не треба да се врши под лактица ролање. Туку дланка под лактица и ролање. Ако не го направите ова, може да дојде до некоја сериозна повреда, како на пример скршеница. На почетокот не мора да скокате толку високо, туку може да си поставувате предизвици, како на пример јас со ова столче. Исто така, во dive roll може да влезете и преку стојна раце, ова ќе ви биде како предвежба за конечниот dive roll. И тоа би било тоа, дечки, за ово видео. Се надам дека ви помогнав и се надам дека ви се допадна ово видео. Ако е така, ставете лайк и субскрајб, кој немам субскрајб на тој. Ако нешто не ви беше јасно, слободно пишете во коментари, јас ќе ви помогнам. Или на мојата Facebook страна, или на мојот профил, не е битно. Така да, тоа би било тоа за ова видео. Се надам дека почнав да тропам и да повторувам зборови и реченици и поздрав!